Од денеска официјално започнува предизборната кампања за градоначалник на општина Штип, со што истата ќе се спроведува на поинаков начин, без масовни митинзи и собирања, со цел спречување на ширење на корона пандемијата. Свое обраќање до јавноста имаа кандидатите од СДСМ, доктор Сашко Николов, и од Интегра, Симон Поликарп. Со инклузивен, демократски и транспарентен процес од партијата на Социјалдемократскиот сојуз најавуваат сигурна и здравствено безбедна кампања за престојните предвремени локални избори во општина Штип. Како иден градоначалник, ќе ја вложам целата моја енергија за силен развој на градот и подобар животен стандард. Моите основни приоритети ќе бидат ефикасноста, експедитивноста, продуктивноста, ред и дисциплина, преку кои моите сограѓани ќе ги осетат благодетите на мојот град. Општина Штип ќе биде првата дигитализирана општина во државата, а граѓаните ќе можат да имаат полесен пристап до општинските услуги. Ќе продолжиме да градиме по план и во насока на намалување на разликите меѓу руралните и урбаните средини. Континуирано ќе инвестираме во обнова и опремување на училиштата и градинките. Проблемите на ранливите групи ќе ги решаваме со заеднички дијалог и посветеност. Ќе продолжиме да создаваме модерна инфраструктура и континуирано да ги остваруваме нашите определби за подобар животен стандард и транспарентна и отчетна работа, раководејќи се од потребите на граѓаните. Здравјето на моите Штипјани е пред се. Под мотото „Невозможното на дофат“ ќе се раскажува новата иновативна приказна на градот Штип од страна на Македонско конзервативната партија со нови иновативни идеи и градежни решенија за општина Штип. Агробизнис во модел на берза со јавно партнерство со приватни инвестициски фондови покрај каргото во Штип. Но во Штип денеска, од денеска натаму, се создава нова бајка. Штип има можност да докажува дека е веќе Европа. Со тоа што сограѓаните ќе излезат масовно да ја дадат својата поддршка на мојата кандидатура. Не мора да влеземе во Европа да бидеме Европа. Ова е ретка прилика што можеме ние како градот Штип да докажеме на цела јавноста во Штип и Македонија и пошироко од неа дека сме доволно зрели, политички зрели, да дозволуваме таа нова бајка за Македонија, Штип, кој што јас претставувам во платформа на Интегра, да дојде до израз. Предизборната кампања ќе трае до 10 декември до полноќ, а потоа настапува изборниот молк. На 11 декември ќе гласаат лицата позитивни на ковид-19 и оние во изолација. На 12 декември болните и изнемоштени лица и затворениците, а на 13 декември е првиот изборен круг на кој ќе гласаат останатите граѓани на општина Штип.